Ова што се случува со ВМРО е кнењето меѓу етничките македонци, иако споредбите во оно што го нарекуваш доминантно македонски општини е малку трики, бидејќи таму има 10 до 15% од малите малобројните заедници, роми, бошњаци, срби, морате некаков репер да најдете, да. Малку е не е еквивалент, значи можна е на разлика. Самото ВМРО имаше искуство дека мора да излезе од етничките македонски граници. Значи успехот на Груевски во големите победи 2008 и неколкуте следни беше затоа што ги привлече малите заедници кон себе. Но не албанската. Да, ама значи прво што треба да го направите, пошто сега во моментот ВМРО-ДПМН има проблеми со помалобројните заедници кои гледаме дека главните политички партии нивните се предени на страната на СДСМ. Сега колку сакате да го имате теретот на некои од тие опортунистички партии кои еден ден се ваму, еден ден се таму е прашање. Меѓутоа, посебно на мнозинските системи, на парламентарните кои се пропорционални исто ќе биде проблем, меѓутоа на мнозинските. Земеме за град Скопје и за председател на Македонија. Јасно е дека колку и да се етничките албанци, и 15% да се, и 25%, и 30% да се, колку да се многу или малку, без нив тешко ќе се постигне разлика во останатото гласачко тело за да се надмине. Тоа се покажува со Скопје во вториот круг. Околу 12.000 е разликата во полза на Пендаровски, а во првиот круг Силјановска имаше подобар резултат. Да се надмине тој терет на отсуство на гласови од таму, бидејќи резултатите се во стилот на Северна Кореја, нели 300 на 5, 400 на 5 кај гласачките места кај што има само етнички албанци. Но тоа е сериозен предизвик за ВМРО-ДПМН. Значи, ако влезат дури и СДСМ во коалиција предизборна, тоа ќе биде back to the future, ќе биде враќање во 2006-2008, кога ВМРО-ДПМН имаше коалиција со ДПА, па имаше огромен меѓународен притисок да се избрка ДПА од коалицијата за да дојде ДУИ. Јас сметав дека тогаш иднината е да ВМРО-ДПМН и ДПА направат идеолошка коалиција, бидејќи двете се третира како десничарски, СДСМ и ДУИ да направат коалиција. Неминовно ќе биде да ВМРО-ДПМН најде начин да дискутира со БЕСА и со Алијансата, бидејќи само на тој начин веројатно ќе може да се одговори без разлика дали ќе биде предизборна или постизборна. Но нели сметате дека со политиките ќе треба да стане малку поотворена кон таа заедница? Бидејќи зборувате само за ќе треба да биде конзистентен, ќе мора да биде конзистентен во пораките. Значи ние веќе на локалните избори имаше еден обид во завршницата кога се истакна кандидат за заменик градоначалник за Скопје етнички албанец и кога дел од билбордите во Чаир беа на албански јазик, ама тоа е инцидент, мора малку по-конзистентно да се обмисли. ВМРО-ДПМН од првата влада која одби да соработува со албанците и изгуби власта и се сметаше дека има научено таа лекција, дека мора да има минимум коалицијски капацитет, а сега се потешко ќе се наоѓа коалицијски капацитет ако за гласачите на БЕСА и Алијансата политиките на ВМРО-ДПМН не се прифатливи.